Противпожарни возила со помал капацитет на вода за непристапни места за пожарните единици на Штип, Велес, Крива Паланка, Тетово и Кривогаштани, а сетови од хидраулични апарати за пожарникарите од Кочани, донираше Дирекцијата за заштита и спасување на Република Македонија. Од територијалната противпожарна единица на Кочани велат дека такви апарати досега имале, но овие се нови и пософистицирани и ќе се користат за технички интервенции, како и при вадење жртви во големи сообраќајни несреќи. Со оваа донација значително ќе им се помогне на професионалните територијални единици да бидат максимално оперативни. Инаку, пред само два месеци, австриската текстилна компанија Текспорт на територијалната противпожарна единица на Кочани донираше нова опрема, дизајнирана по австриски терк и комбинирана за интервенции во пожари, поплави и сообраќајки. А во мај минатата година, возниот парк на единицата беше збогатен за ново теренско возило за интервенции.